вака акција за кава 100-пат, последнава акција која трае три месеци, а тоа е февруари, март и април. По пет дена ќе трае таа акција, по налог на Министерство за животна средина и просторно планирање. Ние добивме налог со општината да спроведуваме акции кои вообичаено ние ги организираме како ЈП Чистота и Зеленило четири пати годишно, траат ден по два, сега траат пет дена. Мора да ги пофалам граѓаните затоа што има зголемен интерес и повеќе смет, значи имаат одговорено на акцијата. Последнава акција заврши сега во вчера, значи траеше цела недела скоро. Определивме локации различни од претходните и со тој ритам и ќе продолжиме. Значи прво беа во централното градско површје, последнава акција беше на три локации. Локација спроти хотел Сателит во Рајкова куќа, во Перо Чичо кај амбуланта локацијата и локација на Романовски пат, на спојката помеѓу улица Есперанто и Тоде Мендол. Имаше поголем одзив за разлика од претходните акции, тоа е за поздравување. Најголем одзив имаше во Перо Чичо. Јас ги охрабрувам граѓаните да продолжат да ја користат оваа акција, ќе има и во април. Ние ќе ја најавиме таа акција, да го искористат моментот, затоа што истиот отпад може да го одложат бесплатно, кој во нормални услови чини, нека го искористат тоа.